Ако ве пронајде оваа порака, која што се надевам дека секој ќе ја пронајде оваа порака, ќе биде во енергија да дознаете и спознаете дека сте во моментална енергија на огромни промени. Овие огромни промени ќе донесат многу успех за некој од вас. Енергија каде што некој и ќе направи компромисна енергија. Ќе се збогува со старото и ќе влезе во новата енергетска вредност. За други пак од вас ќе бидете во можност да дознаете и спознаете, да земете многу повеќе информација за некоја случка, настан која што се надевам дека ќе ја обработите во текот на една цела година, која што ќе биде од моментов на исчитување на оваа порака, која што ќе ви донесе големи, стректни промени, каде што и ќе немате грижа за некој од вас. Енергија да оваа порака која што ќе дојде до вас денеска, ќе биде во енергија да земете смерница и да знаете во каква енергетска вредност сте во овој момент и за што ќе се случува во понатамошна енергија како трансформација или пак огромна судбинска промена која што сите ќе ве стигне, сите ќе не стигне во енергија да дознаеме и спознаеме кои сме, зашто сме, зашто сме го направиле, зашто сме ги направиле нештата во изминатиот период и кои нешта ќе треба да ги направиме како во енергија да донесеме битни и важни одлуки во и по повод ваша енергетска вредност, а таа е да превземеме самосвесна енергија за ситуација, настан, моментална состојба, наша здравствена, психичка, физичка енергија, да дознаеме и спознаеме дека успехот ќе биде секому загарантиран. Огромна промена која што за цела една година од моментов на ова исчитување од тарот картите ќе биде во енергија да комплетно се промените, комплетно бидете во една друга енергија, дури и персони кои што не верувале дека ќе се промените и ќе добиете една судбинска промена од универзумот, ќе биде во енергија да исчистите, расчистите случки, настани, енергии, да дознаете и спознаете за случки и настани кои што се одвивале во изминатиот период, каде што биле прикриени енергии, каде што биле мрачни, моментални, недозволени ситуации кои што се надевам дека секој од вас свесноста ќе ја пробуди и ќе биде во енергија на будење на својот аватар, како што и заслужува да изгледа во натамошниот период кој што надоаѓа за секој од нас. Ајде да видиме што уште сакаат овие тарот карти да ни порачаат, овие ангелски тарот карти да ни порачаат преку оваа порака. За некој од вас ќе биде да оваа промена ви донесе нешто многу подругачи и нешто кое што ќе биде во енергија да нешто многу подруго. Енергија да таму каде што ќе направите промената, ќе биде нешто многу подобро за вас. Ајде да видиме што уште. За други пак од вас, или пак за сите вас кои што ќе ја послушате денешната порака, ќе биде во енергија да овие тарот карти, овие ангелски тарот карти ве убедуваат и ви даваат една добра енергија да ви кажат дека вие сте комплетно подготвени со сетото ваше срце и со сета ваша разумна енергија да ја направите оваа огромна промена на секаков аспект во вашиот енергетски животен дел. Ајде да видиме што друго. Останете позитивни. За некои од вас ќе треба да останат позитивни, да веруваат во добар исход, затоа што успешната енергија ви е загарантирана. Енергија да некои пак од вас ќе бидат во својата идност, ќе ја гледаат својата иднина, затоа што ќе бидат во енергија да ја трансформираат или пак овие судбински промени дојдат во можност да вашата иднина се промени или пак оваа судбинска промена ќе биде за ваша светла иднина, каде што и комплетно сте спремни да го направите првиот чекор во вашата енергетска промена. Ајде да видиме што сакаат и овие тарот карти да ви порачаат. Некој од вас ќе биде промена во изобилство, енергија да, доколку сте немале изобилство, во енергија да материјално или пак добиете благосостојба, енергија да изобилувате од здравје, токму сега ќе се случи оваа промена која што ќе биде во енергија да една цела година ја обработите само енергичноста, вашата перцептивност, изобилството ќе се случи за секој од вас кој што ќе бидете во енергија да спознаете и дознаете колку сте благословени во изобилство, да доживеете изобилство од здравје, кое што за некој од вас ќе биде во нагласување. Ајде да видиме и што друго. За други пак од вас ќе оставите тага која што се надевам во изминатиот период и била во прв план, енергија да тажите или пак бидете во енергија на повлекување, каде што и сами себе ќе се тажите, да не бидете во енергија на drama queen или drama king, енергија каде што оваа позитивна промена која што настанува во вашиот енергетски код ќе биде во енергија да тагата ја оставите и ја заборавите, ќе ви бидат успешни енергии, каде што и ќе се чувствувате во стрикна околност, ќе донесувате битни и важни одлуки, ќе бидете во ваша асертивност и тагата ќе биде завршена. Ајде да видиме, некој од вас ќе реши некоја мистична енергија која што ќе биде во момент на правдата, енергија каде што и не знаете кој стои позади некоја случка, настан, каде што и оваа мистичност ќе биде разрешена за оваа цела година, каде што и генерално огромните судбински промени настануваат од денешното исчитување од оваа порака на тарот картите. Ајде да видиме и што друго. За други пак од вас, нетрпението ќе биде во енергија да се преобрати или пак преобрази во едно огромно трпение, каде што и универзумот ќе ве награди со еден успешен моментален енергетски дел, каде што и балансот ќе го направите во сами себе. Ајде да видиме и што уште. Некои ќе завршат со некој настан, случка, кој што и ќе ја затворат како една енергија која што повеќе нема да произлезе или пак се реобнови, енергија каде што завршуваме еден огромен 33 годишен циклус кој што не угнетувал, бил во угнетување, енергија каде што и нашиот разум бил угнетуван, енергија да не сме можеле да излеземе на виделина или пак да бидеме во можност да бидеме во своја негувачка енергија и во своја возбудена енергетска вредност. Се надевам дека оваа порака на секој ќе му донесе здравје, љубов, енергија и статусни моменти. Поздрав!